Пред половина час заврши маратонската седница на Комисијата за европски прашања без да се одлучи за над 400-тините амандмани поднесени од ВМРО ДПМН. Во собранието е нашиот репортер Јован Ѓорговски. Јован, зошто не се одлучуваше за амандманите на опозицијската партија? А, така, Тања, како што каже и ти, пред половина час, пред нешто повеќе од половина час, заврши седницата на Комисијата за европски прашања, откако председателот на Комисијата Артан Груби одлучи да стави крај на седницата на Комисијата без гласање по амандманите, имајќи предвид дека имало многу пријавени пратеници за збор, а роковите веќе биле прегазени. Груби на излегување од целата кажа дека никаде не пишувало дека седницата мора да трае до полноќ, а пак пратениците од ВМРО ДПМН исто така на излегување кажа дека со тоа повторно била прекршена процедурата. Инаку по неколкуте часа, по неколкуте дадени паузи, денеска атмосферата во Комисијата за европски прашања беше далеку помирна. Пратениците се натпреварува во тоа кој подолго ќе говори, па така како теми на разговор. Покрај зборите во 2016 година се најде и светското првенство во фудбал, но и историските почетоци на референдумот. Ситуацијата се вжешти кога претеничката од Либерално-демократската партија Јулијана Николова кажа дека административен проблем не треба да пречи на евроинтегративните процеси на земјава, на што бурно реагираше пратеникот од ВМРО ДПМН Горан Манојловски. Прилагам да ги погледнеме тука нивните изјави. Сите од различни аспекти гледаме на тоа. Моето лично мислење и мислењето како либерал, за мене е огромна придобивка да стапиме во еден голем воен сојуз при тоа со решавање на еден обичен административен проблем. За мене, дел од нас тука се родени во Социјалистичка Република Македонија, дел се во Народна Република Македонија, некој во Република Македонија. Делот со додавката за мене е административен проблем кој понатаму сигурно би бил РС Македонија. Ма за сметка на тоа, ние добиваме интеграции, влегуваме во сојуз со соседите. Според вас, името било обичен административен проблем. Значи, вие административно ќе донесете утре закон, некој да биде македонец, македонка, да се користи македонски јазик. Немојте така да говорите за чувствителни прашања. Затоа и таква перцепција креирате кај народот. Затоа што телефонски договоривте некакво име. Може би треба да се запрашате за пристапот. Да, инако атмосферата на комисијата во текот на денот беше далеку потензична со меѓусебни обвинувања и кавги помеѓу пратениците. Од опозицијата неколку пати го обвинува и председателот на комисијата Артан Груби дека ги прекршува процедурите. Координаторот на пратеничката група на ВМРО ДПМН Драган Данев од пресцентарот во собранието кажа дека однесувањето на Груби е скандалозно и неделовничко. Предлагам да ја погледнеме тука и неговата изјава. Почитувани, парламентарното мнозинство, начело со СДСМ, го приватизира собранието на Република Македонија. На СДСМ и ДУИ веќе им премина во навика да го кршат Уставот на Република Македонија, законите и деловникот за работа во собранието на Република Македонија. Скандалозно, неделовнички и со двојни аршини е однесувањето на председателот на Комисијата за европски прашања. Во собранието на Република Македонија не важи ниту едно правило, ниту една процедура. Важи само волјата на парламентарното мнозинство. Со ваквото однесување падна демократските маски на парламентарното мнозинство предводено од СДСМ. За крај само да надополнам дека одлуката на Комисијата за европски прашања, е проследена до законодавно правната комисија која треба само формално да ја проследи. Во понеделник се очекува собранието да ги изгласа измените, а веднаш потоа да следи и изборот на нови членови на Државната изборна комисија. Тања?